Како што технологијата продолжува се развива и напредува, потребата од користење на вештачка интелигенција и другите форми на технологијата во образованието станува се поочигледна и поизразена. Да, овие алатки може да бидат неверојатно корисни за подобрување и избогатување на искуството на учениците и студентите при учењето, но важно е да ги користиме совесно, за да се осигураме дека тие нема да имаат никакви негативни влијанија врз нас како ученици или врз кој било дел од образовниот систем. Прво и најважно, ние, нашите родители, мора да сватиме дека воведувањето на модерната технологија во образованието повеќе не е само потреба, туку неопходност. Не треба да се плашиме од вештачката интелигенција, туку треба да изнајдеме начин како да ја воведеме и прилагодиме на нашето образование, нашите потреби и можности. Светот се движи и развива со се поголема брзина и колку толку мораме да бидеме во тек со брзите промени, за да не заостануваме и да не го продлабочиме јазот што веќе постои меѓу нас и поразвиените општества. Сега, важно е да признаеме дека во овој момент вештачката интелигенција и технологијата никако не се замена за добро учење. Иако тие можат да ни помогнат, истите не сме да се гледат како замена за знаењето и вештините што ни ги даваат наставниците во училница. Наместо тоа, технологијата треба да ја гледаме само како алатка која може да се користи покрај добрите наставни практики, за да ни помогне подобро да учиме и да се развиваме. Исто така, важно е да се осигураме дека употребата на технологијата е инклузивна и правична. Тоа значи дека при воведување на технологијата во образованието треба да се земат предвид потенцијалните влијанија на истата врз учениците со попреченост или оние од недоволно застапените заедници. Мораме да се осигураме дека овие алатки ќе бидат достапни за сите нас и нема да ги влошат нееднаквостите кои за жал и онака постојат. Друга важна грижа се приватноста и безбедноста на нашите податоци. Кога ние како ученици користиме технологија во училница, нашите податоци може да се собираат и користат од властите, технолошките компании или од трети страни. Важно е возрастните да се осигураат дека овие информации се чуваат безбедни и дека ние како ученици и пред се нашите родители сме свесни за тоа кои податоци за нас се собираат, на кој начин, со кого се споделуваат и зошто. На крај, важно е да користиме модерната технологија на начин кој ги има предвид нејзините ограничувања. Да, вештачката интелигенција е неверојатно корисна, но не е непогрешлива и може да ни представи предрасуди, грешки или дезинформации. Треба да бидеме свесни за овие ограничувања и да се погрижиме тие да немаат негативно влијание врз учениците. Така што да не бараме од четботот сам да ни ги решава домашните задачи по физика или пак да ни ја напише писмената работа по мајчин јазик. Да му пристапиме со отворен ум и да му побараме помош или до објаснување за нешта кои не ни се баш најасни. А тоа што ќе ни го каже, да го земеме со резерва и да се консултираме со нашите наставници или родители, за да се осигураме дека од него сме ја добиле точната информација. Совесното користење на вештачката интелигенција и технологијата во образованието е од суштинско значење. Да си признаеме дека тие не се замена за наставата што сега ја имаме, да се погрижиме алатките да бидат инклузивни, да се заштити нашата приватност и безбедност и да бидеме свесни за ограничувањата што технологијата во моментот ги има. Со разумно користење на дигиталните алатки во образованието нема што да се плашиме и можеме само да напредуваме и да се развиваме.